Американскиот претседател Доналд Трамп изјави дека неговата администрација го разгледувала барањето за постојано американско воено присуство во Полска. Претседателот Трамп ова го изјави на пресконференција во Вашингтон по неговата средба со полскиот претседател Анџеј Дуда. Претходно Дуда изјави дека земјите од Централна и Источна Европа сакаат присуство на американски војници со цел да биде загарантирана безбедноста на овој дел од Европа. Zapraszam pana prezydenta do tego, żeby skierować do Polski więcej oddziałów amerykańskich. Uważamy, że obecność Stanów Zjednoczonych gwarantuje bezpieczeństwo w naszej części Europy. Sami chcemy czynić kolejne inwestycje, jeżeli chodzi o modernizację polskiej armii. Полска веќе неколку пати побара разместување американски војници на нејзина територија и понуди 2 милијарди долари за изградба на воена база со цел одвраќање на руските воени активности во тој регион. Uśmiechałem się do pana prezydenta, że chciałbym, żeby udało nam się wspólnie stworzyć bazę amerykańską stałą, którą nazwiemy Fort Trump w Polsce. Wierzę w to głęboko, że jest to możliwe i Сегашното американско воено присуство во Полска е врз ротирачка основа. Во врска со барањата на Полска, со оглед на ризиците во тој дел на Европа, претседателот Трамп изјави дека се согласува со претседателот Дуда со оглед на историјата на односите меѓу Полска и Русија. A very aggressive situation. I think Russia has acted aggressively. They respect force, they respect strength, as anyone does. And we have the greatest strength in the world, especially now. Русија се противи на барањето на Варшава за постојана американска база во Полска, наведувајќи дека експанзијата на НАТО на исток е закана за стабилноста во Европа.